момента, кога бил министер и надлежностите. Може ли малце сите тие аргументи во кратки црти да ни кажете што се сите тие аргументи и дали само заштитениот сведок останува како единствен доказ во случајот? Видите, Љубе Бошковски даде една конструктивна одбрана, даде осврт на состојбите во 2001 година, изнесе и факти и аргументи дека апсолутно не може да се терети за ова дело кое што му се става на терет и дека нема апсолутно никаква врска. Дека во конкретниот случај не може, нема ни еден доказ кој што би можел да, на кој што би можел да се заснуе пресуда осудителна на негова штета. Се осврна комплетно, даде фин осврт на сите докази и дека нема ни еден доказ, дека апсолутно не е точно она што му се става на терет. На Кочевички инсистирате ли на заштитениот сведок да го видите барем вие од раната? Па видите, оној заштитен сведок не може да биде како заштитен сведок на начин на кој што е сосочен во истрага, апсолутно е противзаконит. Сега да видиме понатаму, ние ќе бараме да се одмени тоа решение и господин Бошковски исто така бараше нека се појави тука како сведок пресите и да се види што кажу и како кажу. Бошковски исто така кажа и дека како министер ќе исполнил сите надлежности за да го расчисти случајот. Видите, она што е изнесено од господинот Бошковски, дека од страна на Министерство за внатрешни работи се завршени сите могучи действија по законот и после она кога е веќе завршен увид, престана ингеренциите на Министерство за внатрешни работи, тамо треба да ги превземе работите јавниот обвинител, истражниот судија и понатамо и да водат истрага и да се барат сторителите на кривичното дело. И така натаму Министерство немаше никакви понатамошни ингеренции.